Економист сум по струка и уште од студентските денови ја основав и еве веќе 4-та година обстојува мала приватна фирма по име Македо РТЛ од Скопје и во текот на 4-годишното работење ја формирав мешовитата фирма Бевенбак со седиште во Габрово за надворешно трговски контакти со источно европските земји и Турција. Во 1990 година едногласна поддршка на непосредно тајно гласање на мојата програма за враќање на Сојузот на студентите на Македонија на македонската сцена по цели 20 години дадоа студентите на Универзитетот во Скопје и Битола и тогаш сум избран за председател на Сојузот на студентите на Македонија како еден битен сегмент од мојот досегашен живот. Во политиката сум уште тогаш од студентски денови, иначе сум еден од првите иницијатори за формирање на Демократската партија и нејзин член на највисоките раководни органи денес. Благодарам. Населбите Ново Лисичи и 13 ноември се релативно млади населби и нивната локација на просторот до Скопје е посебно специфична затоа што зафаќа дел од индустријската зона. Така да сите проблеми и карактерот на живеењето на жителите на овие две населби Ново Лисичи и 13 ноември се преломуваат преку оваа индустријска зона и проблемите што таа ги носи со себе. Прв момент е еколошкиот аспект на живење во оваа средина, односно во населбите Ново Лисичи 14 ноември, кој би го лосирал во два сегмента. Едниот е половично санираната депонија Вардарище, а вториот е аерозагадувањето и загадувањето по пат на отпадни води од колекторските системи за отпадни води на кожарницата Годол и на хемиската фабрика Охис. Вториот проблем, пошто се работи за релативно млади населби и населението е релативно младо, само за еден пример во Ново Лисиче основното училиште работи 3 сменски, порано работело 4 сменски, смалено е на 3 смени, значи имаме огромен број на мали деца, потоа имаме огромен број на млади луѓе, значи се работи за релативно млади средини, така да по здравјето посебно е штетно ова опфаќање на загаденоста на овој простор. Инаку, што се однесува до забавата на младинците, нема никакви спортски терени и игралишта, тие диво копаат по отревниците, така да има доста проблеми од локален карактер кои што треба да се решават. Меѓутоа, јас би ве замолил околу овој еколошки елемент кој што е изразито потенциран за оваа средина од градот Скопје, да прочитаме еден мал изводок кој ќе одземе половина минута од една студија која е направена 90-та година, која се однесува директно на оваа урбана средина. Ќе цитирам директно студијата. Отпадната вода од колекторот на кожарницата во текот на испитувањето постојано е со мирис на кожа и водороден сулфит, расипани јајца. Водата постојано е заматена, повремено обоена црвено-виолетово, црвено-кафеаво до млечно-бела боја. Во текот на 36 часовно испитување во 5 композитни примероци, односно 15 часови, кај отпадната вода не е регистрирана содржина на растворен кислород. Што тоа значи? Отсутството на растворениот кислород во поголемиот дел од испитуваниот временски период, високите вредности на содржината на биохемиската и хемиската потрошувачка на кислород, купните цврсти и суспендирани материи укажуваат дека отпадната вода е значително оптоварена со органски материи и дека не постои никакво нејзино механичко и биолошко пречистување. Органското загадување е значително поизразено во раните утрински часови. Од испитуваните хемиско-токсични материи треба да се истакне високата содржина на вкупниот 6-валентен хром. Таа е посебно присутна во пладневните часови, кога се регистрирани концентрации од 1 до 2,3 мг на литар, што е за 10 до 23 пати повисоко од дозволената концентрација за трета и четврта класа на вода. Инаку, според вршените испитувања во 90-та година, во периодот од 24 часа, кожарницата Гоце Делчев во реката Вардар испушта 12 до 13.000 кубни метри отпадна вода. Ова посебно го прочитав како дел од студијата 90-та година, со цел да потенцирам дека од тој период до денес не е сторено ништо. Што нуди Демократската партија во овој сегмент? Прво, дефинитивно брзо и сигурно санирање на депонијата Вардарище. Во рок од 6 месеци сегашното пуштање на дризла е со половичен капацитет, така да и се уште се користи депонијата Вардарище. Потоа, во доменот на кожарницата Гоце Делчев и хемиската фабрика Охис, тие не се виновни, проблемот ќе се префали на ниво на влада. Ако Демократската партија формира влада, ќе превземе низа мерки и инструменти на економската политика со кој што ќе овозможи воведување на овие еколошки системи на заштита на колекторските системи за отпадни вода, потоа увезување на бесцаринско увезување на тие филтри и циклони за заштита од аерозагадување и така натаму. Јас сферата на социјалната политика никако не би одбил од вкупната состојба од стопанството во Македонија. Тоа значи дека економските и социјалните проблеми се нужно
поврзани, компатибилни едни со други. Така да во сферата на економијата најпрво би се осврнал на оној дел кој што е ударен во програмата на Демократската партија, а тоа се инвестициите. Инвестициите се основен услов без кој не може во Македонија стопанството да заживее, не може да дојде до нови вработувања и не може да се покаже раст на општествениот производ. Значи, купен стопански општествен раст без инвестиции нема. Ние, како партија, ќе бидеме животно заинтересирани да се поврземе со Европската Унија и да влеземе во така наречениот ФАРЕ програм. Оваа влада сегашна само го споменува тој ФАРЕ програм, никаков исчекор не направи со конкретна реализација на сегменти од тој програм. Дека Европската Унија е заинтересирана, говори и фактот дека пред 2 години во Сдруженијето на приватните стопанственици, каде што сум јас член на управниот одбор, дојдоа стручни консултанти од ФАРЕ програмата на Европската Унија и тие ја понудија една сегментирана програма која се нарекува SME Support или Small and Medium Enterprises Support. Тоа е подршка на мали и средни предпријатија. Токму овој сегмент од инвестициите од стопанскиот живот во Македонија зазема значителен дел во програмата на Демократската партија. Што поконкретно значи овој програм ФАРЕ или подршката на мали и средни предпријатија? Тие ја понудија следнава варијанта за која ќе се одлучи владата, евентуалната влада на Демократската партија, зависи од проценката на стручни екипи на теренот веднаш по добивањето на власта. Иначе првишната варијанта е замислена како следново. Македонија се дели на регионални бизнис агенции, да речеме од 35 општини 7, по 5 во секоја општина. Во тие регионални бизнис агенции работат стручни тимови од различни стопански области. Тие раководат со самите регионални агенции, меѓутоа во корелација со европски раководни тимови. И сега, секој што се наоѓа во соодветната регионална бизнис агенција има можност и право. Вие ме замолите дека и следните 2 минути од прашањето за даноците да го споиме. Така. Значи, рече имаме наредни 2 минути, поверете. Споиме, бидејќи оваа целина ќе ги тангира и сферата на даноците и сферата на купната економија во Македонија. Поентата беше во следново. Секој ќе може да поднесе производна проекција или инвестиционен елаборат за мини производство или за било кој тип на дејност од областта на услугите и другите сфери на стопанството. Стручна екипа со европски стручњаци и наши стручњаци разработува програма на теренот за инфраструктурната подлога за реализација на таквите програми и врши процека на секоја поединечна инвестициона елаборација за мини производство. Потоа следи, ако се оцени дека се поволни и профитабилни таквите програми, следи добивање на кредит преку ФАРЕ програмот на Европската Унија, поточно преку овој програм за подршка на мали и средни предпријатија, но не во кеш пари, него во машини, во опрема, во технолошка постапка и во суровини за реализација на истиот. Тоа е еден начин кој што ние ќе согледаме дали е тој децидно точен и поволен за просторот на Македонија, меѓутоа начинот на кој што ќе приоѓаме сосема реален, прагматичен и ќе може да се дојде до соодветни резултати за да се поттикнат малите и средни предпријатија кои секаде во светот заземаат клучно место во стопанските текови и се значителен поттики на крупната индустрија и на крупното стопанство. Тоа беше едниот сегмент на инвестициите. Вториот сегмент ќе одиме на полето на приватизацијата. Приватизацијата некако што ја прави оваа влада, знаеме дека оваа влада се определи за приватизација случај по случај. Ние одиме на нов тип на приватизација кој што е видоизменет од постоечкиот и таа е брза, социјално правична и насилна приватизација. Што тоа значи? Тоа значи дека ќе реализираме во првите 100 дена од владењето на Демократската партија програмата, односно проекцијата за приватизациони чекови, затоа што секој што живее на територијата на Македонија полнолетен граѓанин, вклучувајќи ги и пензионерите, ќе стане собственик на приватизационен чек, кој што ќе биде на номинален износ и кој што ќе може подоста да се реализира со донесување на Закона за хартија од вредност, на берзата на хартија од вредност, за готова пара да се претвори во акција која подоста ќе носи соодветна дивиденда и така натаму. Значи, овој тип на приватизација ќе го форсира Демократската партија, затоа што сметаме дека досегашниот тип на приватизација е апсолутно не поволен ниту за вработените, ниту за државата. Проценката на вредноста ќе вршат стручни тимови, а ќе биде изразито реална и ќе биде нешто повисока процентуално изразена од сегашната сметководствена, односно книговодствена вредност на предпријатијата, на која се иде смислено да се намали вредноста на општествените предпријатија, за да може една елита на луѓе поевтино да ги купат, на тој начин настанува прелевање на општествениот капитал во дел од општествени предпријатија во други, на тој начин се абсорбира капитал во еден сегмент на стопанството, се преточува во друг сегмент на стопанството.
Вашето прашање доста го имам размислувано и Демократската партија на овој сегмент има доста време потрошено и има заземено дециден став. Колизија помеѓу овие две работи во вашето прашање не постои. Нема. Македонија е граѓанска држава, да, но држава на македонскиот народ и на сите граѓани што живеат во неа. Под концептот што вие го нудите, веројатно се зафатени тие мултиетничка држава, мултинационална и така натаму. Тоа е страна за Демократската партија. Во делот на економијата, уште еден сегмент остана незафатен за да се заокружи целината на инвестициите во Македонија. Тоа е сегментот на странските директни инвестиции во Македонија. Со постоечкиот закон за странски инвестиции во Македонија од 1992 година не се нудат цврсти и јасни и чисти решенија да страниот капитал навлезе во Македонија. Сите земји во транзиција во светот успеа да издействуваат стран капитал во својата земја, а Кина најголем исчекор направи во тој правец. Затоа Демократската партија со формирањето на владата веднаш ќе пристапи кон донесување на нов закон за странски директни инвестиции, истиот ќе биде пропратен со закон за концесии. Понатаму, Демократската партија преку новиот закон за даноци, новиот закон за царински тарифи и измените во царинскиот систем ќе овозможи плодно од тле и поволни услови за да страниот капитал навлезе на широка врата во Македонија, се разбира под строго дефинирани услови на државата тука. Што се однесува до странските директни инвестиции и интересот на страните партнери за Македонија, јас ќе ви наведам само еден пример. Во случајот со македонската амбасада во Токио, Демократската партија оствари директни контакти со четирицата од 20-те јапонски бизнисмени, кои што ние како партија ги проверивме во Европската база на податоци и ниеден од нив не беше испод $1 билион. Конто, тоа значи испод $1 милиарда немаше. Тие се грото од нив почесни граѓани на Јапонија. Услов за да вложуваат во Македонија беше формирање на македонска амбасада во Јапонија како гаранција. Да, таа емисија одеше на еден телевизија, имавме, да. Да. Меѓутоа, само да ве подсетам, има уште 3 минути, верувам дека ќе му оставите простор на господинот Павловски да се обрати до гласачите, а вие можете вашата минута да искористите во овој контекст. Така, поентата беше дека овие 20 бизнисмени во разни проекти во Македонија, во приспособување на баскетни кувалишта, хотели по планините, по Вардарската долина, во сточарството и во земјоделието, планираа да вложат некаде $2 до 3 милиарди во првата година. А да ве подсетам, Македонија должи $1 милиарда према девизни штедачи, $1 милиарда према странство и $1 милиарда се дубиози во стопанството. Сега моето обраќање е директно до гледачите. Почитувани гледачи и почитувани гласачи на изборната единица број 105, тоа се населбите Ново Листичи и Јане Сандански. Оваа влада ви донесе и ги остави 200.000 вработени, односно невработени во статус ко опозиција. Донесе и е директен виновник за нови 200.000 стечајни работници и работници на природен одмор. 200.000 пензионери во Македонија ги остави со заостанување на пензиите 3 месеци. Демократската партија нема да го дозволи тоа со ниеден сегмент од животот во Македонија, нема да го дозволи тоа да му се случува на обичниот човек, на обичниот граѓанин. Ќе работи исклучиво во негов интерес. Затоа ви гарантира честноста на луѓето кои што се во раководството на Демократската партија и 20.000-ното членство на Демократската партија. Луѓето во неа се навистина со чисти раце и ве повикувам да гласате за мене како кандидат на Демократската партија, реден број 15 на гласачкото ливче во изборна единица 105. Благодарам.